Бизнисмени сакаат парично да му помогнат на 13-годишниот Дамјан Давков и на неговиот наставник, откако Министерството за образование и наука одби да му ја исплати наградата за освоено прво место на државен натпревар по математика. Апсурдноста на одлуката е поради фактот што Давков е основец, а победил на натпревар за средношколци, но правилникот по кој веројатно е одобрено неговото учество на натпреварот не предвидува и исплата на награда за победа. Оваа одлука иницираше големи реакции и понуди од страна на бизнисмени, здруженија и стопански комори кои се понудија наградата на Давков да ја исплатат тие, нешто што беше одбиено од страна на семејството. Веќе имавме понуди и од други и одбивме. Не станува збор некој друг да ја дава наградата што го следува од Министерството за образование и наука по закон. Реакцијата беше за апсурдноста на одлуката и на законот кој е погрешно толкуван. Велат од семејството, наместо од министерството, поддршката за Давков вчера дојде од општината. Општината и јас како градоначалник ќе се заложиме да добие благодарница за афирмација на нашиот град и лично ќе се заложиме општината да добие, да обезбеди парични средства кои што ќе бидат еднократни парични средства кои што ќе му бидат дадени на нашиот штипски Питагора Дамјан Давков. Одлуката на Министерството за образование и наука да не му ја додели паричната награда на Давков беше причина не само за граѓански, туку и за политички реакции.